Господине Минов, како се возбудивте на крајот кога зборувавте за буџетот, претпоставувам дека пред вас ви дојде сликата од Комисија за финансирање и буџет, кога јас барав да се зголеми буџетот, а вие си гласавте да се намали за 3%. Претпоставувам дека само од себе се засрамивте и се возбудивте толку. Ама да одиме со поголемата суштина. Јас не велам дека во Кавадарци и оваа и претходната година судот е неажурен, тоа го вели оној кој што за тоа зема плата, а тоа е Судскиот совет. Јас само ја запознавам јавноста и пратениците што Судскиот совет зборува. Јас не познавам ниту судија, ниту знам во кој суд каква е состојбата, бидејќи не се мешам во судство. Ама гледам дека вие детално знаете по предмети зошто се доцнело, поради кои причини, кои нотари, уште имиња и презимиња ни кажете, и тоа е, господине Минов, јас против тоа се борам, а вие сте остаток од таквото функционирање. И на крај, на следниот дискутант. Има збор.